во студиото. Јас сум Кристина Атовска, со мене во студиото Елена Кочовска од Полио Плюс. Елена, добро дојде во утрински брифинг. Добро ве најдов. Поводот за тоа што те повикавме е токму периодот во кој што се наоѓаме пред новогодишно, многу настани, голем метеж низ градот, мора да обрнеме внимание и на лицата со попреченост. Во ова време кога шопинг центрите се полни, можам да кажам како вие се снаоѓате на такви места? Дали имате пристапност пред се до шопинг центрите? Првин, благодарам за тоа што ја отварате ова тема. Најчесто граѓаните со хендикеп не се препознаваат како потрошувачи, што е голем и хендикеп, но и пропуси на бизнес заедницата, но од друга страна и на самата држава. Затоа што, за жал, се уште не успеавме да направиме соодветна пристапност и достапност и до одредени продавници. И покрај тоа што поголемите, например, молови или продавници, шопинг центри, ги имаат запазено стандардите за пристапност и достапност, меѓутоа помалите продавници, старата чаршија или ако одите одредени продавници и дуќани, веќе не можат или немаат соодветна пристапност и достапност, не само за влез во тие продавници, туку и од аспект на гардеробера, просториите, каде што треба да пробате ако сакате одредена облека, одредени обувки и така натаму. Што се однесува до културните настани кои се многу побројни во овој период од годината, па еве тука ќе го споменам дури и централната прослава на градските плоштади, на сите оние помали концерти. Какво е вашето искуство? Како може лице со посебни потреби, дали може поточно да присуствува без да му биде движењето ограничено? Кристина, кај нас не се прифатени тие стандарди согласно Конвенцијата за правата на лицата со хендикеп и покрај тоа што толку години ги зборуваме дека треба да се има да се применат тие стандарди. Велите дека не се имплементирани? Не се ни имплементират, се препознаваат, меѓутоа тие воопшто не се применуваат. И кога станува збор за такви настани на отворено, културни, не се применуваат ни тие стандарди при безбедност, пристап, достапност и така натаму. И сето тоа создава одреден метеж каде што ги одвлекува лицата со хендикеп пак да се вклучат или да влезат во таков еден метеж. Меѓутоа, сепак, како и останатите граѓани, ако веќе толку сакате некаде да присуствувате, ќе се потрудите, меѓутоа тој толку голем напор, бара голем менеджмент кој што треба претходно да го организирате, вклучувајќи тоа како ќе стигнете, со кола ако тргнете, каде ќе се паркирате, а колку километри треба да изодите пеш за да стигнете до самото место, па да се истуркате за да појдите, нели ви треба првиот ред за да може да бидите и сигурни и безбедни, за да не се направи одредена некој да не ве турни или да бидите сигурни. Тоа сакав да те прашам. Да го користите и да уживате во перформансот доколку е на пример на отворен. Бидејќи постојано зборуваме за подигнување на свеста кај граѓаните за овој проблем, дали е подигната свеста во последниве години? Како се однесуваат граѓаните кога ќе се појавите на едно такво место, зборувам за настани со толку голем метеж? Има одредена промена кај јавноста и кај граѓаните без хендикеп, меѓутоа пак се бара одредена системски пристап, затоа што тоа бара и промени на културата и промена како ќе се однесувате кон сите кои што и ви се различни. Имаме одреден напредок, да кажем, меѓутоа тој не е доволен за да кажеме да, ние сме отворено општество, свесни за сите различности, дека треба на сите да има возможни еднакви можности да уживаат, па дури на тие културни концерти, настани и што и да се. А движењето во град со оглед на фактот дека го споменавме веќе метежот, еве конкретно лицата со оштетен вид имаат само неколку семафори во градот на кои што има звучна сигнализација. Како се снаоѓаат лицата со различен вид хендикеп, дали е опасно движењето во главниот град? Во главниот град е стварно опасно да се движите и да бидете лице со хендикеп. И покрај тоа што има соодветна регулатива, која што е сега најуваат дека ќе се прави одредена промена на истата,
За жал, неприменувањето на стандардите и непреземањето на мерки од страна на инспекторите и пред се Министерството за транспорт, кое што е надлежно за таа работа, и локалната самоуправа, сметам дека воопшто не направија никаков подвиг во таа област. И наместо да го олесна движењето за сите граѓани со или без хендикап, го отежна. Не станува збор само за отежнатото движење и отежнатата мобилност на граѓаните со сензорен хендикап, тука би се и отежнатата мобилност и движење граѓаните со физички хендикап, дури и за вас граѓаните без хендикап, нели родители на деца, сакате да одите исто да уживате дали културен, или сакате да правите шопинг во овие денови, е проблем. Дополнителен голем проблем е паркингот, каде што секој ден се паркира каде што ќе стигни, и дури они обележани, а мал обем на обележани паркинг места, кои што пак не се ни обележани по стандард, најчесто се зафатени од... Реагирате ли на такви ситуации, конкретно на зафатените места? Го споменавте пред малку и транспортниот инспекторат. Каква е вашата комуникација со нив? Дали имате... Дали ги услушуваат вашите барања? Таквото услушување од нивна страна е, меѓутоа е поединечно. Треба системско да се системски да се реагира. И по се изгледа ке треба казнените мерки да бидат зголемени. Меѓутоа и индивидуалната и колективната одговорност на институциите. Значи, ако инспекторатот не ја заврши својата работа, треба да си понеси одговорност. И за тоа... Вашата импресија кака? Дали сте вие задоволни од тоа како работи транспортниот инспекторат во конкретен случај? Ни транспортниот инспекторат, нити од овој аспект, нити Министерството за транспорт и врски, нити градежниот инспекторат, нити пак градежните инспекторати на локално ниво, кои што, за жал, не се ја бркаат, не се извршуваат соодветно својата работа, и тоа е очигледно. Затоа што вие и сами кога поминувате и да не сте со хендикеп, имате проблем да се движите по посречките тротоари. Така. А тек замислете за лице кое што има одреден да, на хендикеп. Да, има податок дека кога сме ке локална да се самоуправа, дека 39% од општините се комплетно непристапни за лицата со некаква попреченост. За крај, на кратко, само уште едно прашање, бидејќи од неодамна дозволија кучиња помошници да им помагаат на луѓето, меѓутоа потоа имаше и скандал и едно куче исфрлено од јавниот превоз. Каков е вашиот став за кучињата, дали треба да се подигне свеста комплетно да можат да бидат придружба каква што заслужува и каква што се пружа на Западот, впрочем? Кучињата водичи треба да бидат дел првени регулирани во законската регулатива. Кај нас тоа не е направено и покрај тоа што барем од мојава организација, од како постои, вика дека тоа треба да биде регулирано во законот, а дополнително треба да се работи на подигнување на јавната свест. И тие треба да бидат составен дел од и од животот на лицата со хендикеп. И тоа не е само за лицата со сензорен хендикеп. Кучињата водичи можат и ги користат доста и лицата со физички хендикеп, лицата со интелектуален и психосоциален хендикеп. Меѓутоа, тоа кучињата водичи свесни сме дека коштаат. Меѓутоа, таа е еднократна инвестиција која што така, пак е на државата, ке има возможи да има функционален граѓани. Така да, треба да се гледа ефектот. За ова гостување во утрински брифинг. За жал, времето не гази.